Исто така, ви го давам зборот. Знам дека тоа страшно ве боли, дека ние живееме во тешка сиромаштија, а дека сите од нас имаме по некое семејство во Европа, и дека тој трансфер на средства што ги добивате од вашите семејства, од вашите пријатели, фамилија, многу ви пречат, ке ја повлечеме таа одлука и нема да ви смета во социјалното тоа што ги примате 30 средства. Ви го давам тој збор, дека отворените прашања што ни останаа, ќе ги завршиме до крај.